71 пратеник почнуваат со кампања за референдумското прашање. Велат дека ќе ја водат транспарентно и без дискриминација и предрасуди. Ќе користат максимум 5 минути 23 секунди по реален час програма во 65 телевизии и радија кои доставиле ценовници до ДИК, а во порталите и весниците нема да се закупува рекламен простор. Распоредот на содржините по медиуми ќе се планира на дневна основа во координативното собраниско тело. Нивен е избор дали ќе организира да се сретнуваат со граѓаните, дали ќе организираат средби колективно, дали ќе одат врата на врата. Значи, методологијата на спроведување е личен избор како што ќе го спроведува пратеникот. Во тој контекст, значи, средствата кои што се предвидени во собранието се средства предвидени за откуп на медиумскиот простор на кој што оној материјал што ќе се представи, достави, ќе биде и представен во медиумите. Џафери подсетува дека право на кампања има не само владата, туку и други субјекти, но тоа треба да го покријат со собствени средства. За својата кампања пратеникот нема да добие пари во готово. 59% од 80 милиони денари, или речиси 700 илјади евра, ќе им бидат исплатени на медиумите со кои веќе се склучуваат договори. Пратениците немаат да добиваат кеш пари, ниту па партиите ќе добиваат на сметка на име на пратениците. Собранието откупува простор, медиумски простор, во кој што ќе може да се представуваат пратенички групи, пратеници и се онај материјал што ќе се представи. Тие пари се за таа намена, значи не за кеш пари давање некому на рака. 41% од парите што ги префрали владата ќе останат непотрошени и ќе се вратат во буџетот. ВМРО ДПМН е побара да се пренаменат за реални потреби на граѓаните, што собранието не може да го реализира. Иако побара, нема пари ниту за Антонио Милошовски, бидејќи тој е дел од пратеничка група која број 49 пратеници и излезе со заеднички став дека нема да користа средства за својата кампања. Објасни спикерот Џафери.